Денеска во Средното општинско училиште Љупчо Сантов се одржа завршната активност од проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, проект кој успешно се реализира од 2015 година во партнерство со училиштето Неготино од село Неготино, општина Врапчиште. Поради пандемијата оваа година сите активности се одржаа онлајн, а тема е креирањето на четиријазичен речник на зборови и изрази за мир, толеранција и разбирање. Македонски, англиски, француски и албански јазик и заедничко истражување од областа на екологијата. Нашето училиште Љупчо Сантов стапи во партнерска соработка со училиштето во Врапчиште во 2015 година. Годинава нашиот проект започна онлајн, додека и првата активност која што беше за запознавање беше онлајн. Јас сум Јована Крстовска, член на овој проект. Основна цел на овој проект беше мирот и толеранцијата и со изработките на календарот, како и на албумот, ние сакавме да пратиме пораки кон општеството за соживот. Проектот е спонзориран од УСАИД и Македонскиот центар за граѓанско образование, како и од Министерството за образование и наука.